Македонските прволигаши продолжуваат со промоција на нови играчи. Битолскиот прволигаш Пелистер се засили со Србинот Петар Ристик, откако претходно битолчани се засилија и со Стефан Спировски. Поранешниот репрезентативец во младинските категории на Србија доаѓа во Битола како еден од најдобрите фудбалери во српската прва лига, играјќи и за Трајл Крушевац. Тој минатата сезона видливо се истакна и сезоната ја заврши со осум гола на своето конто и осум асистенции. За Пелистер, Ристик треба да биде вистинско освежување и квалитетно засилување. Ристик е офанзивен фудбалер за врска, кој може да игра на сите позиции од средниот ред, но и по страничните позиции. Низ својата кариера покрај за Трајл од Крушевац има настапувано за Мачва, Радник, Раднички Ниш и Јагодина. 25-годишникот стави потпис на едногодишен договор со Пелистер и веќе го одработи првиот тренинг со новиот клуб од Битола. Повратникот во првата македонска фудбалска лига, екипата на Македонија Ѓорче Петров официјално го претстави Мартин Талаков, кој треба да биде големо засилување за лавовите кои по една сезона експресно се вратија во првата лига. Во својата кариера, 23-годишникот има настапувано во Словачка за екипите на Похронје, Подбрезова, Жилина, а на домашната сцена беше дел од Брера Струмица и Борец. Талаков беше и младински репрезентативец на Македонија. Новата сезона во првата македонска фудбалска лига ќе започне на 8 август.